Граѓаните немаат потреба од лажно продавање на морал, од луѓе како Павле Богоевски, кој што во низ од неколку месеци вршал кривично дело и ја извршуваше пратеничката функција. Оставката не е и не може да биде оправдување и амнестирање од направениот криминал. Павле Богоевски мора да сноси кривична одговорност за трговија на наркопазарот. МВР и јавното обвинителство мора итно да спроведат акција врз основа на личното признавање на Павле Богоевски, за да се открие целиот синџир за трговија со наркотици, но и да се провери кои се од представниците на власта, на парламентот, јавните функционери, биле дел од таа и од таква криминална трговија, но и злоупотребувале наркотици.